денеска е закопана правната држава во Македонија. Ваков чин на една дисциплинска постапка, каде што не се дозволи да бидат јавноста, да биде медиумите, да бидат новинарите, тоа е недопустиво. Сакав отворено да проговориме за јавните функционери, државни функционери, да им дадеме порака и на сите други. Како јас што се одважив и гласно кажав за незаконитостите кои што се случуваа кај овие министерот за образование, заменикот министер за внатрешни работи и директорот за индустријска собственост, кои што незаконски се унапредувале, кои што незаконски добивале и парични средства, интелектуални услуги добивале, денес, по не знам која логика, второстепената комисија, не знам од каде, бидејќи јас ги имам тие предмети, носи некое решение, второстепената комисија за инспекцијски надзор, носи решение дека им се уважува жалбата на Универзитетот Тетово, ја не знам која е таа жалба, бидејќи поминати се сите рокови, моето решение не е примено, значи има доказ, не е примено, значи не е благовремено и да има до некоја жалба, треба да има до мене, ја задам одговор на таа жалба, за да може да постапиме. Значи, тако нешто нема. Ова е скандалозно нешто. Овде треба да влезе покрај други институции, и целосно да се проверат сите активности. Ова е веќе повторно ќе кажам невиден криминал. Најголемиот греф што ми го дава е тоа што сум се јавувал кај вас како телевизија, што сум ја кажувал овај вистината јавноста, затоа што сум дал до Државна комисија за антикорупција, затоа што сум дал дописи до Инспекцијски совет за поведување на дисциплинска постапка, затоа што сум дал до јавното основно обвинителство за покревање на кривична пријава на директорот на Државниот просветен инспекторат и овај финансиска полиција. Затоа што сум имал средби со францускиот амбасадор и со холандската амбасада. Пазите, тоа е скандалозно. Јас излегов, се одважив, што сакам да дам мотив на другите инспектори од било кое да се јават. Сум направил етички, сум го нарушил етичкиот кодекс. Кој е тоа етички кодекс? За етички кодекс јас одговарам затоа што некој криминално оди, значи да му мирува од облат асистент до воренен професор, од доцент кој што му мирува на министерот, кој што е незаконски, значи или овај заменик од министер, кој што е воренен професор, вчера на средбата со министерот тоа му го кажав. Значи незаконитостта и претењето кој што го добивав, од директорот и од исто така инспекторот Африм Салио, да ова не излезе во јавност. Плашење. Ако јас тоа го затајам и го затајувам, тоа е кривично дело. Е, тоа нема да го видат од мене. Јас и на крај повторно ќе продолжам со информирање на јавноста за првичноста. И мислам дека ќе победам. Што се случуваше горе? Може ли да ни објасните? Тоа беше една трагедија, едно стопирање на она што ќе го искажам. Јас кажувам постапка, не е тоа во дневен ред. Треба ова да се каже. Ангажирале, пазите, ангажирале адвокат. Кој ангажирал адвокат? Државниот просветен инспекторат ангажира адвокат. А ние кога имаме судски некои процеси негде, сами одиме да се браниме. Еве, случаевите во Струга, кој што долги години ги имаме таму, наместо да не застапува дечебе представник адвокат, тој доаѓа денеска да го представува овај инспекторатот, кој што имаше големи забелешки од страна на мојот бранител, адвокат, како таквите забелешки се почувствува и ги кажа и Народниот правобранител и од Хелсинскиот комитет. Значи, тој доаѓа да брани нешто што не е забранење. Греф ми било, значи, тоа, што сум вас сум кажал за тие незаконитости, греф било што не требало тоа, требало да се сокрие, да добијам дозвола од директорот. Да. Каква дозвола ќе добијам од директорот, кога директорот ми вика, ова се треба да го сокриеш, кога се ми се крие, кога решенијата не стигнале до универзитетот, имаме докази за такво нешто, не стигнале. Од каде сега, а јас поведувам 27-ми контролен инспекцијски надзор, и сега на 22 во понеделник, имам порамнување.
порамнување, значи да се види што и како, затоа што ќе покренам прекршачна и кривична пријава. Не може да ме скршат. Дали имате идеја како ќе биде таа дисциплинска мерка против вас, ако евентуално директорот реши? Е, сега, после ова сега што го разговараме, таа ќе биде сигурно овај отказ. Отказ, значи јас уште 6 месеци имам пензија и ќе добијам отказ. Ова ќе биде добро за историјата, добро ќе биде за пишувањето, за правдата што се случува тука. Очекувам такво нешто, ништо друго. Вакво нешто јас чекам одлука да добијам. Намисо да добијам одлука да ја чекам горе, се нува таму и еве, не знам јас. И пазите како може јас како инспектор кој се води против мене постапка, јас да не знам сега одлуката што е одлучена. Доколку директорот одлучи да го прифати предлогот на комисијата, дали би покренали судска постапка? Да, судска постапка ќе секако ќе тече. Судска постапка ќе тече бидејќи има доста прекршувања. Во комисијата имаше суди на интереси. Прво суди на интереси има член на комисија, е сват со тој поднесувач на предлогот за дисциплинска. Второ, имаме ситуација човек кој што од Куманово близок со директорот. Второ имаме адвокат имаме кој што застапува овај инспекцискиот овај државен просветен инспекторат го застапува што е незаконско. Незаконско. Нема ја закон, да. Што се случува со решението што ги донесете за тројцата функционери? По која фаза се спомнавте второстепена комисија има некаква одлука по нив? Второстепена комисија има по нив, не знам по која, ниту се стигнати тие жалби до мене, бидејќи јас ги водам тие предмети. Одлуката, решението на второстепена комисија се уважува жалбата на Универзитетот Тетово и повторен инспекцијски надзор да направи. Значи, ги поништиле вашите решенија? Моите решенија се поништени. Значи, тоа што му мирувало, тоа што земале интелектуални услуги, средства, тоа што се унапредувало, се било окей. Сега која е постапката? Значи, повторно, вие го вршите тој тие се поведуваат и од вториот дворен инспекцијски надзор кој што биле други колеги, каже што има судени интереси. Африм Салиу има неговата ќерка работи таму како сен, судени интереси. Сето ова го знае Државната комисија за антикорупција. Сето тоа го знае. Така да ова ќе биде доста интересно за и за судската пракса и за се, но не може да се сокријат работите.